Околу 1400 бруцоши на Универзитетот Гоце Делчев денеска го имаа првиот академски час, симболично обележан со забава организирана од Универзитетот. Во дворот на Економскиот факултет на новите студенти им се обрати ректорот на УГД Дејан Мираковски. Порача дека универзитетите постојат за младите, за развој, оформување и унапредување на нивниот потенцијал. Во рамките на оваа бруцошка забава, организираме дополнително за прв пат, организираме дополнително доделување на признанија за подршка на млади таленти. Тоа е една нова идеја или една нова активност со која што сакаме на младите таленти да им овозможиме еден вид признание, но и да ги идентификуваме и да ги насочиме кон поголеми успеси во иднината и поголеми успеси во нивниот професионален развој и го вклучуваме универзитетот како обштествено одговорна организација на еден начин го насочуваме кон подршка на најдоброто во нашето општество и се надевам дека тоа ќе биде континуирана практика во која ќе можеме и во идно време да ги поддржуваме, да го стимулираме развојот на нашите млади идни студенти. На бруцошите би сакал да им порачам едно срдечно добре дојде. Се надевам дека универзитетот ќе им биде место во кое што покрај учењето, покрај библиотеките, предавалните и амфитеатрите ќе можат да склучат многу нови пријателства, многу ќе поминат многу пријатни моменти. На денешниот свечен настан се доделија и награди за талентирани ученици, меѓу нив и наструмичката млада пианистка Ивана Мазнејкова. Мазнејкова е една од четворицата талентирани ученици кои добија награди денеска на првиот академски час на УГД. Покрај неа се наградени и Дамјан Давков и Амир Дестанов за постигнати европски и светски резултати во природните науки, како и Марко Пејчиновски од областта на спортот.